И привршуваме веќе подготовките за да го одбележиме македонскиот голем празник, независноста на Македонија, 8 септември. Значи, Центарот за култура Асумот Гостивар, со своите соработници и работени, ја привршува, како што наполна, подготовката за одбележување на овој голем празник. Значи, Свечената академија ќе ја одржиме на 6-ти, во петок во 19 часот во Центарот за култура, каде што нашата уметничка програма на оваа академија е застапена од поиминентни уметници. Вредно е да се напомени дека нашата позната оперска пејачка Бесарта Муртезани ќе земе учество со неколку своји арии од опера. Исто така и пианистот од Гостивар Леутрим Алију ќе земе учество, како и актерот Ѓорѓи Нешковски и други членови од театарот ќе одбележат оваа свечена академија. Значи, Центарот за култура вложи напор да оваа година централната манифестација за овој голем празник ја направиме во Националната установа Центар за култура, така да нека биде ова едно обовестување за пошироката јавност и публика да не посети и да заедно го одбележиме овај празник, како што се рекло, споделена свеченост, нели ќе биде и поголема свеченост.